zespome ote oči moj sine. Интересната и најбитната вечерашна награда, тоа е првата награда, односно Златниот глас за Битола 94-та. Тоа е Лумаковска Анета. Лумаковска Анета. Се разбира дека заслужува аплауз. Лумаковска Анета. Лумаковска Анета добива диплома, а исто така можност за снимање на една композиција во студиото Максаун и се разбира со тоа афирмација во естрадата. Добро.